Почитуван претседателе на Комората на Косово, почитуван амбасадоре, почитувани високи претставници од компаниите и почитувани претставници секако од медиумите и од Република Македонија и од Република Косово. Како што кажа и претседателот, ова е продолжување на одличната соработка која што двете комори веќе долги години наназад ја имаат, меѓутоа во месец мај ја окончаа со потпишаниот договор за соработка за зголемување на економската соработка. Впрочем, и во тој договор за зголемување на економската соработка, двете комори се обврзаа, после намалувањето на обемот на надворешно-трговската размена, кој што се воочи во втората половина од 2013 година, да се следи ситуацијата и да се алармира кај надлежните, односно државни институции. Поводот за оваа денешна посета и за организирање на пресконференција е размената на претставници од двете комори, кои што во наредните месеци директно од лице место, значи и во комората во Скопје и во комората во Приштина, ќе ја следат ситуацијата по поодделни сектори и ќе алармираат каде има намалување и на извозот, меѓутоа и на вкупната надворешно-трговска размена од една страна, а од друга страна каде се воочени проблемите кои што секојдневно ги детектираат компаниите, преку нас ги доставуваме до надлежните институции. Следејќи ги будно состојбите на терен, можеме да кажеме дека сме задоволни, бидејќи има намалување во падот на надворешно-трговската размена од последниот пат кога се видовме, односно во мај месец кога ги коментиравме резултатите за 2013 во споредба со 2012, надворешно-трговската размена која што достигна во 2013 размена од 306 милиони американски долари, односно пад од околу 37%, тоа сега за седумте месеци во 2014 година може да се види дека има намалување на таа тенденција, односно намалувањето е за некои 13,7%. 2013 306 милиони американски долари, намалување во споредба со 2012 37%, а за првите седум месеци од 2014 вкупната размена е 153 милиони, односно намалување од 13,5%. Битно ни е и ова коментирање на статистичките податоци. Ние навлеговме и во структурата на извозот и на увозот. Значи, и во делот на извозот, ако тогаш имавме намалување на производи од Република Македонија во Република Косово, значи говорам за 2013 во споредба со 2012 од 41,9%, за седум месеци, значи според последните податоци од статистика, извозот на Република Македонија во Република Косово има достигнато вредност од 131,7 милиони американски долари, односно повторно благо опаѓање на тоа намалување, односно намалување во споредба со истиот период од лани за 17%. Оваа пресконференција е наменета и за да ги коментираме податоците. Повторно ќе кажам, не радува фактот што во некои од ставките, како што се производите од железо и челик, како што е извозот на лекови за малопродажба, Портланд цемент, останати електрични спроводници, како и производи за транспорт и пакување, кои што во претходно анализираниот период имавме големо намалување, сега бележат тенденција на зголемување на нашиот извоз во Косово. Инсистирање и во следниот период на продолжување на доследна примена на имплементацијата на ЦЕФТА договорот, односно прекин во воведување на сите оние протекционистички тарифни или нетарифни бариери кои што го спречуваат слободниот проток на стоки меѓу двете страни, кои воглавно се предизвикани од недоволна информираност за царинските и други трговски процедури и каде што коморите имаат клучна улога заедно со царинските служби во дополнителна едукација на економските оператори. Да истакнам за огромната соработка која што ја имаме со господинот Азевски и со госпоѓа Георгиева и би сакал ова да го истакнам како пример за наредни соработки. Исто така би сакал економската соработка меѓу двете земји да ги отстрани бариерите од било каква природа кои што постојат меѓу овие две земји. Преку одличната соработка која што се развива веќе извесно време сме успеале да отстраниме извесни бариери и сме успеале да постигнеме добри резултати на полето на економијата. Немаме, значи, простор да се да се фалиме за моментов, треба да продолжиме и понатаму со оваа соработка. Имаме можност оваа економска соработка да ја развиеме и повеќе. Исто така сме две земји кои што имаат клучни актори и во трети земји, но преку добрата соработка и преку размената на информации, верувам дека ќе. Денес, за ваша информација, денешниот состанок има посебна важност. Значи, вака, денес во просториите на Стопанската комора на Косово се отвара претставништво на Стопанската комора на Македонија, како и обратно, значи во рамките на Стопанската комора на Македонија се отвара Стопанска комора на Косово. Значи, се ова е со цел да се отстранат бариерите кои што постојат во моментот и да се подобри комуникацијата. Исто така, на овој начин ќе напреднеме, ќе го унапредиме, значи, нашиот пат кон евроинтеграцијата, како и ќе се отстранат сите можни предизвици. Што се однесува до претставниците кои што ги разменуваме меѓу двете земји, ние ќе се фокусираме на три теми во аспект на кои ќе лобираме. Најпрво, значи, како прва задача е да се намалат или да се ублажат процедурите на граничните премини. На овој начин, преку спроведување на овој модел, ќе успееме да го намалиме чекањето, долгите редици на граница, наместо да се чека 1 или 2 часа, да се чека помалку, кога веќе се остварува во западноевропските земји. Втор дел на кој што ќе се фокусираме е и иницијативата која што е донесена од владата на Република Косово, која што истовремено ја поздравуваме, а тоа е изградбата на автопатот, кој што ќе не поврзе со Скопје, но исто така се очекува и од владата на Република Македонија да превзема иницијатива од своја страна за да се забрза овој процес и на тој начин ќе ни овозможи подобра комуникација не само со Македонија, туку и со наредни земји. Самото присуство на претставници од разни здруженија кои што доаѓаат од Косово ја покажуваат нивната добра волја за соработка со разни соработници, разни партнери од Македонија. И ова не задолжува на некој начин, ни дава задача за да ја подобриме оваа комуникација и оваа соработка и да размислуваме за иднината. Иако сме мали земји, сепак ние ќе работиме на промоција на Балкан, на Западен Балкан, тоест поточно овој регион, на начин што ќе направиме подобра слика за нашите земји. Исто така, целта на овој меморандум за соработка, кој што ќе се потпише, и размената на претставници во различните, меѓу себе, значи во двете комори, има за цел да се унапреди економската соработка.